На денешните парламентарни избори во Бугарија, бугарските државјани можат да гласаат и на 7 избирачки места во Македонија. Иако на последниот попис кај нас, нешто над 3000 се декларираа како бугари, а бугарските власти тврдат дека се над 100.000. Сепак, Бугарската изборна комисија официјално објави дека за гласање во Македонија се пријавени 181 граѓанин. Во Битола, во Генералниот конзулат гласаат 8 лица, во Охрид има 7, во Велес 42, Скопје 9, Штип 2, Струмица 22, Кавадарци 45 и најмногу 46 бугарски државјани се пријавиле за гласање во Прилеп. Секи треба да даде своја глас, хубаво е, редно е, лошото е че управија няма. Како се вика на ваш език, управија, лошо управија в Българија. Тешки времена. Од избирачкиот одбор во Прилеп велат дека процесот на гласање се одвива без проблеми. Апсолутно никакви проблеми няма или нешто което да създава проблеми. Колку досега гласале и дали освен тие што се запишани има и други гласачи? Не мога да ви давам информација за точно колку човека са гласували. Това са технически данни които следва да се оповестят после от Централната избирателна комисия, но се гласува съгласно разпоредбите на закона. Могат да гласуват и хора, които не са в списъка, но в момента се намират на територията на Прилеп. Те гласуват с допълнителна декларация, с документ за самоличност, както е предвидено в изборния закон. Покрај тоа што се гласа во дипломатско-конзуларните представништва, избирачките места низ градовите се во јавни објекти, центри за култура, трговски центри, хотели. Од избирачките одбори велат дека на овој начин се овозможува поголем број граѓани да го остварат своето право на глас. Униформирани полицајци ги обезбедуваат овие локации, што го забележа и нашата камера. Во Домот на културата Марко Цепенко, во просториите на Центарот за современа уметност, е избирачкото место во Прилеп каде може да гласаат бугарските државјани. Овде се пријавиле најмногу 46. Од МНР велат дека до нив се доставуваат барања за локациите за избирачките места. Амбасадата на Бугарија во Скопје до Министерството за надворешни работи достави информација за локалитетите во Северна Македонија во кои ќе се овозможи гласање за државјаните на Бугарија. Според доставената информација, покрај Амбасадата на Бугарија во Скопје и Генералниот конзулат во Битола, бугарските државјани гласачкото право ќе може да го искористат уште на 5 гласачки места во Велес, Кавадарци, Охрид, Прилеп и Струмица. Бугарската Централна изборна комисија на својата веб страница со име и презиме ги објави оние кои се пријавија за гласање во странство. На списоците, меѓу 181 бугарски државјани во Македонија, се и вработените во дипломатските представништва, па прво на списокот во Генералниот конзулат во Битола е името на конзулот Димитар Иванов.